Heyo, deci Kikao, stai dobre, dojdov te vojaska ko reagiram na vašite tajni part 2. Včera go stajev ova story tuga, ako saka da fokusira i sega ideme samo swipe upenzi bitenzi za da ge vidime vašite tajni. Ostanuva se anonimno, tako da bez odlogovlekuvanje, ajde da započneme. Gljav majka mi i tatko mi pred 4 godini kako go pravat brat mi. Odličan почеток. А сигурен сум дека гледката била фантастична и доста едукативна. Не се дрогирам више месец и пол успешно. Тоа е тоа, братче. Или сестриче, не знам. А вал да ти ја продолжи така, така треба. Не, за дрога. Не, најсериозно. Дома најдов скриен кондом. Убава тајна. Не знам чив за кого, како, што бил, али сигурно се за добротворни и правилни цели, така да. Исто одлична тајна, доста едукативна. Ќе прекинам. Еднаш како мала се посрав у туш кабина. Не можам да кажам дека исто тоа го имам направено, али имам направено видео за како ја се посрав у гаќи, што е полошо. На возраст каде што не требаше тоа се деси, али гледате го видеото тука ќе искочи ако некој не го гледал. Многу е старо видео. Тоа моето не е тајна пошто го знаете сите, али одлична тајна. Не е страшно, си била мала и сигурно не се повторило како голема. Како ја. Мојата тајна е дека го истепав наставникот, а ако му кажеше на мој виуше поеќе ќе ќотек. Ваши. Да. Ќе да видиме кол кафе, братот не е... Братот е помал од мене, братот тепа наставници, братот е многу опасен. Братот се тресат наставници, он кога влага, тогаш почнува часот, не наставникот кога ќе влезе. Братов е... На братов професорите му викаат професоре. Братов е продекан во средно училиште. Братов у основно полага со десетки. Братов магистрирал у градинка, а докторирал у... Добра, ќе пи***. Ке прекина. Имам два ножа, а татко ми и мајка ми не знаат. Зашто имаш два ножа, бе? Вајде ти треба само еден. Зашто имаш два? А, за полесно да... Не, он сака лепче да сече со нож, вака, за тоа. Добро. Супер, брат, со здравија си ги користиш за јадење. Така? Леп. Или сиденци, или не знам, салама, шо друго се сече со нож. Купив кученце на 10 години без мајка ми и татко ми да знаат и ден денес не знаат. А, и на профилната сварно има кученце. Браво. Што им кажа го најавно улица да го чуваме, многу беше ова. Браво, браво, многу сакам кученце. Многу сакам кученце, така да браво. Ова е многу јако. Ал да ти. О, дем. Не е ова тајна, али некој со текст успел да нацрта пушка. Не ве ни зајбам, ова не е слика што искочи тука. Ова е текст, како можам да го селектирам. Импресивно, брат. Фала ти за твоите текстуално уметнички способности. Брат, не кажам дома дека имам веќе 9 неоправдани. Ау, брат. Гледа нема следен неоправдан брат. Валјда не од оваа сега година. Ама па за која друга би зборел? Сигурно нема збори за некоја што завршила, пошто завршили неоправданите. Братче, септември сме и имаш 9 неоправдани. Примерно. Еј, сега си напри потешко, имаш уште добри 8 месеци да издржиш. Да ни еднаш не добиеш неоправдан. Јове, кога сме кај школа, јас го откржив толчето на професорката и кога дојде на час седна и падна, тоа никој не го знае. Ова е вистината, е многу злобно, брат. Си го скршил, ќе дое на станичка да ја кажеш, станички, извинете, го скршив столчето, колку треба го платам, нешто така, и ќе ти рече она, најверојатно не треба, ајде ништо се случува во она. Или ќе си го платиш, ама не да дое и да падне и да се утепа жената. На што лежи тоа? Браво! Многу сум глупа. Зашто не? А тоа тајна е, значи ако е тајна не си глупа. Чим никој не го знае тоа, значи не си глупа, нели логично е така? Да го знаеле сите ќе било така да гледаш, не си глупа, паметна си. Мојата тајна јас кога појдов да ја плакам за една пратка, поштарот не фати за газ. What the fuck? А зашо не е пријавен поштарот до сега? The fuck, брат? What the fuck? Не ми изгледа дека треба да е тајна. Вакви тајни не се чуваат. Требало одма да кажеш на кој да родител или било што. Еднаш кога седнав на паркот, видов праска и модар патлижан како ми зборуваат. Како ти зборуваат? Зборат? Ја колко што знам, не зборат. Аме, збори? Да, не знам брат, не знам како ти зборувале, што ти зборувале, али сигурно било фантастично искуство. Прочетка ми ме фати за... А знаевте дека сте братучеди, или не знаевте, или знаевте и покрай тоа што знаевте, оу је, ова ќе биде до... Се надам, ова не е вистина, ако е вистина, че има нешто се вика инцест. Може треба да прочиташ да провериш на интернет што е тоа и така, да. Еднаш ме фатија како гледам сајтови за возрастни, гледате некој како културно, едуцирано, вообразено, и чесно, и педантно се обраќа сајтови за возрастни.
Гледате? Мене никогаш не ме фали. Овај не гледам ја сајтови за возрастни. Да, никогаш немам отворено. Не знам за што се. Валја се за многу возрастни, кој ќе наполнам 30 и така нешто години, така да. Да. Мајстор. Мавнав со точак од друга кола. Не. Сигурно била паркирана, така? Чиме тајна. Мене не дај Боже ми се деси такво нешто. Ја да мавнам некоја кола. Извадам самолепливо хартивче, лифче. Мустам на шофершајна. Ја висе на мојот број. И да ми кажеш колку ти платам што сум ти ја мавнал колата. Што сигурно ти не си го направил тоа? Не, пазете, пазете. Сварно. Не, мислам не е убаво исто кога да му скршиш прозор на некој дом. Друг пат ако ти се случи, гледа прво да не ти се случи, ако ти се случи, еве да те подучам. Ауч за колата. Како мал имав секс со едно девојче и незиниот брат што е поголем од нас дојде и он заедно со а веете? Брат, брати, брати. Не, не, не. Зашто читам вакви која знае нека не се висти на мајде. Брат, ваш, да. Брат, ти дошел. Уе! Бујни фантазии имате, малце ретардирани. Пошо, пак ќе кажам, постои нешто што се вика инцест, али бујни фантазии имате. Ја сакам да скокам на дилдо анонимно. А, супер бе брат, секој со своите интереси и своите желби, предиспозиции, што сака, што не сака во животот, така да убаво за тебе, немам ништо против ја, слободно братче, скокензи питензи. Има едно девојче што многу го сакам, ама тајма дечко, но ми кажа дека мене ме сака што да правам. Братче, чим тебе те сака, идеш и влага! Ама, дај сериозно, кај. Шо го мафта тој другиот ако не му сака него. Идеш ти на дечкој, а му кажеш, аве брат, му пишав на джипи на едно стори моја тајна, му го отвараш видеова на оваа минута, и му викаш, вака и вака, братче, ова сум ја. Женската е она, што си ти со неа. Така знаеш, ако можеш да препуштиш. Најверојатно ќе одеш кео тека, или пак питно ќе ја добие женската, верој. Така да иде газ. Имам украдено сладолет од продавници од дома ме тепа, па не е тајна, мислам тајна е може што те тепале, а не што си украл сладолет, пошто чим те тепале, дознале. Али то убаво, убаво. И мене да ме фателе нешто како крадам дома, не дека јам крадено. Али да се десело тоа, ја ке сум јадел кеотек, тежок. Така да, тоа е правилно воспитување. Браво за родителите. Имам пробано гомна, имаат многу горшлив вкус. Иу, бра. Не мислев дека ќе дое денон дека ќе дознам како вкус има. А бубулицава на носов ми пута цело видео. Брат, што е ова бе брат? Зашто ова ми го кажа бе брат? Не бе брат. Иу, на ова завршувам брат. Не, не ми се читави како. Ај мислам дека доволно е долго видео. Не ми, што е ова бе брат? Зашто бе брат? Зашо ова ми го кажуваш? Еј, а дечки, а, тоа беше тоа од ова многу доста едукативно, радознало и динамично видео од моите реакции на вашите тајни. Се надам дека ви се допадна, долго ви се допадне, долго сакате да правиме можеби трет дел од мои реакции на ваши тајни, пошо верувајте, гледате колку малце прочитав, пошо толку може едно видео. А уште колку многу имаше, така да има доста материјал за парт 3, парт 4 така натака. Нормално ако правам пак ќе ставам на стори. Гледате да пишете тие што ве немало до сега видео за да биде фер за сите. Така долго сакате, ставите лайкче. Колку да има видео ово? Ај 7000 лайкови ако сакате парт 3. Долго не дислайк. Ја немам друго што повеќе да кажам, така да поздрав за сите вас, се неубаво. А ние се гледаме со ново видео утре за да надохнадиме тоа што немаше у среда, пошто имав проект на Финки, бев зафатен со пракса, така да ќе има денес и ќе има утре за две да има неделава. Поздрав.